100%. Сигурно. Тешко прашање, ама да. Оригинално. И тажно малку. Кој ќе чека до втора сезона? Да. И среќно, бидејќи ги видовме сите епизоди. Какви се, оти секоја епизода беше различна, интересни беа. Не сите. Ебе, епизодите. А, сценаријата. Да. Па секој сценарио е една епизода. Да. Така беше. Уште ги чувам сценаријата, некаде у фиока се. Ја, осмата. Јас дома си ги читам кога ми е жал малце дека сум завршил со снимањето. Ја не би ги читала, оти би ме потсетила на сите убави така моменти, приказни што се смеевме, што правиме се. Да. И би ми било уште повеќе жал. Ја кога не можам да правам, си играм Fortnite, гледам. Ја, мене не ми ни текне. Мене појма нема. Сите носиме фармерки. Да, сите носиме фармерки. И сите иста боја. Ајде, следно скоро. Фантастично. Возбудливо. Интересно. Да. Некој зборче. Среќно, не знам. Да. Јас планирам дека се пронаоѓам во тоа. Да, и сакам со тоа да се занимавам. Одговорот е да за сите. Да. Кога Гоки беше штрумф. Поточно кога му ја лупна главата тортата. Да. Ја имам три сцени кои ми се најсмешни. Да. А, Гоки под кревет, Боки и Гоки кога се тепа. Зоки, Боки, кој се тепа? Да. Да. И кога Боки го направи Гоки штрумф. Да. Оти беше толку плав и кога си одевме со колата, тоа уште беше вака тука, да, уште плав. Уште беше плав. Секаде уште беше плав. Само лицето на очерчињата ти ги избриша за да гледаш. Да, сериозно. Боки не ја тргаше раката, изгледа сакаше да го, да. Ја сакав јако. Не ми дава. Требаше рака да го држам. Добро, битно си го. Добро, битно заврши таа сцена и беше супер за сите. Ја мислев рака, ама иначе вака. Кога да направам? Кога си отидовме? Да, на следниот ден. И мене. Која епизода да беше таа? Дури првиот ден од кога се разделивме не ми беше жал, ама наредниот ден ми беше. Да. Мене ми кажа татко ми дека мајка ти му кажала на татко ми дека ти си плачал вечер. Да, ти со точекот. Сите плачавме, сега да бидам искрена. Јас тогаш не знам како толку солзи ми скача од очите. Јас. Па се било што далек. Јас за другарка, да. Молим, не, Па да. Алек и Рашо. Мене ми се сите. Три точки. Мене ми беше голема Лидиди. Да, Ивана. И Алек, да, ти ни даде коцки, не научи како да ги местиме. Мене пирамида ми даде, знам да ја местам целата. Може сега јас да кажам? Мислам дека на сите се Алек. Не, мислам дека сите ни се сите. Мене сите ми се, мене сите ми се. Но кога треба да бирам, ми се Сашко Коцев и Алек и Иван. Да, у подрумот, да. Мене исто у подрум. У подрумот, да. Знам кога снимавме сцена, ни дојде еден со џип. Не откривај бе работи. Исто кога да не сме. Да, ама таа, на Инстаграм што пуштивте песната во подрумот. Ние кога бевме облечени. И зошто ја бев Индиана Џонс. Таков бев. Како патка. Да. Уствари, патка си. Алек. Боки. А, Боки! Боки. Овој тука. И ја. Не, овој. Да, Да. Три пати. На 6 милиони пати. Јас имам едно нешто да кажам. Снимав интервју пред Зоолошка и тогаш кажав дека немам прочитано. Мајка ми ми ја читаше, знам. И од тогаш си ја земав лектирата кога завршив со снимање и си ја прочитав. Браво! А јас не ја прочитав. Зоки Боки и наставнички, ако гледате, извини. А, ја брка кокошката по скали. Мене омилена приказна ми е „Какво лето“ од лектирата. Немам појма, сите ми се супер. Не можам да изберам. Да. Не. Да, јас, мене со PlayStation и со се, да. Да, јас јадам многу и во живо јадам многу. И како, да. Исто сум во серијата, исто сум во живо. Не знам зашто. Во последната епизода не бев. Не, Лидија не беше, не е како мене, ама во другите епизоди мислам дека да. Во последната шо? Наташа кога дојде, А, да, кога ви се лутев на сите, кога си отидов сама. Јас се принаоѓам во некоја ситуација како Зоки Поки, дека сум баш џамбаз као него. Да, се враќам од школа, искачам одма. Гледајте Зоки Поки на МРТВ.